Со реконструкцијата на првата од планираните четири улици во село Карбинци и по една во Долни Балван, Таринци и Радање, од денеска стартува овогодишната градежна офанзива во карбинската општина, најави градоначалникот Виктор Паунов. Овие се улици со помала должина, но улици кои што се важни за овдешното население, затоа што досега се движеа во кал, во услови кои што не се нормални за денешно време. Со овие улици продолжуваме понатаму, сѐ со цел нормално да ги подобриме овие услови и да пружиме една поинаква слика во нашата општина Карбинци. Оваа вредност, ќе повторам, на овие четири улици и онаа претходна улица во село Таринци е со вредност од 2 милиони денари. Жителите на Карбинци не го криеја задоволството од овој потек на Паунов. Благодариме на градоначалник, кој е многу успешен градоначалник. Имаме сите улици се веќе асфалтирани, веќе оваа е последна улица за асфалтирање и ту е завршеток на целокупната проектанција што е за асфалтирање. Супер! Не може да ти го опишем овоа. Јас сум 72 години, те овоа што го правија и толку, ништо не фана. Сега градоначалник, алал да му е. Што е следно на програмата од предвидените градежни активности? Пред сѐ во делот на патната инфраструктура, но и проекти кои што ќе значат подобрување на квалитетот на живот и во други сегменти. Ќе престојат две нови детски игралишта кои што ќе се започнат со изградба веќе следниов период. Продолжуваме со реконструкција на еден одводен канал во село Долни Балван, продолжуваме со, тоест завршување со училиштето во село Таринци.